Врвниот виолинист, виртуозот на чардашот Роби Лакатош утре со концерт во Центарот за култура Битола. Роби Лакатош не е само виртуоз, со неговата уникатност и стилска разновидност создава магија на сцената. Со леснотија ја комбинира класичната музика со џез и унгарски фолклорен идиом. Ова беше најавата и претставувањето од страна на Центарот за култура Битола за гостувањето на светски познатиот виолинист Роби Лакатош. The repertoire we saw. Битолската публика ќе има можност да слушне неколку творештва од мојот прв албум, од албумот, мојот албум на филмска музика и исто така ќе им приредиме и едно мало изненадување. И секако се разбира тука и унгарскиот чардаш. Со гостувањето на виртуозот започнува концертната година во Центарот за култура, а започнуваат и концертите на Камерниот оркестар. Имаме посебна чест и задоволство да имаме врвен солист, вистински виртуоз на виолината, господинот Роби Лакатош, кој што во Македонија настапувал еднаш во Охрид пред 4 или 5 години на Охридско лето, а за прв пат доаѓа во Битола. Очекуваме навистина еден извонреден концерт. Веќе речиси е распродаден, така да салата ќе биде преполна со публика која што со големо нетрпение ќе го очекува овој настан. Концертот е надополнет и со гостувањето на диригентот Зоран Станисавлевиќ од Србија, кој вели дека е привилегија и задоволство да се соработува со светски познатиот виолинист, но и со Камерниот оркестар од Битола. Ja bih da izrazim veliko zadovoljstvo što sam dobio poziv da sarađujem sa orkestrom za koji se veoma već dobro zna u Srbiji, jer kad nešto dobro radite, taj glas se nekako daleko i čuje. Koliko god da ne verujete, ne verujete, za kamerni orkestar, Bitolski kamerni orkestar se zna i veoma je cenjen na našim prostorima. Ja verujem u karmu, jer mora da sam nešto mnogo dobro radio u prošlom životu kad imam priliku da nastupam sa ovakvim maestrom kao što je Robi Lakatoš. Лакатош настапувал на најпознатите фестивали во Европа, Азија и Америка, заедно со најголемите џез имиња како Херби Хенкок, Квинси Џонс, Стефан Грапели, а за утрешниот концерт вели дека ќе биде нешто ново, многу интересно затоа што настапуваат заедно со Камерен оркестар.